Фиданчо Костадиновски е пензиониран професор по физичко воспитување. Целиот работен век го поминал во Делчевската гимназија „Методи Митевски Брицо“, која денес одбележува 60 години од формирањето. На шестдеценискиот јубилеј, професорот Костадиновски ги евоцираше своите неколку децениски спомени врзани со оваа образовна институција. Условите првиот пат беа тешки, со мака створени земјени терени, без сала, но со голем елан за работа на часовите по физичко воспитание. Спортската сала е изградена 72 година. Бев така прилично среќен дека можеме да се склониме и зиме и лете да работиме во таа сала. Салата беше мала, ама беше полна. Делчевската гимназија „Методи Митевски Брицо“ во своето 60-годишно постоење, со вложување во образовниот систем и остварувањето на високи резултати, прерасна во исклучително квалитетна и респектабилна образовна институција. Овој јубилеј, оваа историја е успешна, која што воспитно-образовната традиција 60 години ја испишува, а сето тоа е со многу испишани дневници во училиштето, многу испишани тетратки, многу прочитани книги, многу генерации и генерации ученици кои што произлегле од ова училиште. Честитајќи го патрониот празник, директорот на училиштето Љупчо Прачковски очекува дека и наредните генерации ќе бидат успешни како и досега. Сите генерации на мојот град, на жителите на градот Делчево, им посакувам многу здравје и понатаму ова наше училиште, од ова наше училиште излегуваат генерации кои што ќе го градат и изградуваат овој град на уште повисоко ниво. Од гимназијата „Методи Митевски Брицо“ излегле голем број на успешни ученици, кои ден денес даваат свој придонес во целокупниот општествен развој на државата.